Престојните христијански празници, Света Петка на 8 август и Свети Пантелеймон на 9 август и годинава се празнуваат со масовни манастирски собори. Живописната околина и природа која го обкружува манастирот Света Петка на Плачковица ќе биде собиралиште на верниците главно од општина Зрновци, на кои ќе им се додадат печалбарите од диаспората кои летово се дојдени во родните огништа. Славата се почнува на 7 август во вечерните часови, каде верниците ноќеваат, а завршува на денот на празнувањето по манастирскиот ручек. Еден од најубавите манастири во Источна Македонија, Свети Пантелеймон, кај стоименото село на Осоговските планини, и овој празник го пречекува подготвено. Верниците ќе исполнат ливадата и просторот во и околу манастирскиот комплекс, уште на 8 август, а славењето ќе продолжи на 9 август, кога овде традиционално се собираат неколку илјади верници од поширокиот регион.